Сите ние сме лоша одлука на некого. Најдоброто време за ревизија на секоја погрешна одлука е 15 часот, секој понеделник и среда на Лидер FM. Заедно учиме што е филибастер. За утре да бидеме експерти за тоа. Знаев! За знаев, да не биде муаветот после секоја лоша одлука. Добар ден, почитувани слушатели на Радио Лидер. Јас сум Предрак Кукич, вие го следите најновото издание на емисијата Филибастер. Наш денешен гостин е портпаролот на ВМРО ДПМН, господинот Наум Стоилковски. Добар ден, господине Стоилковски. Добар ден, Кукич, драго ми е што повторно сум гостин кај тебе во студиото на Лидер. Вака, вие, последниот период во Македонија во политичка криза, подолг период, меѓутоа последниот период таа се интензивираше. Вие одржавте седница на извршниот комитет, најавивте голем протест на 18 јуни. Зошто баш 18 јуни? Зошто датумот е 18 јуни? Бидејќи до тој датум и по тој датум, значи повеќе степено е, првенствено треба да се направат нели подготовки да се закаже, да се добие дозвола за протест. Тој е голем народен собир што ќе се случува во Скопје, тоа е првиот момент. Вториот момент е за оние состојби кои што се во моментов кои што течат и кои што ќе покажат на крај дека нема да излезат со позитивен резултат за Македонија, зборам од аспект на европските интеграции. И третата работа е дека ќе дојде како след на низа на други случувања, појудејќи и овој протест е, нели ќе биде след на она што веќе тече во активниот бојкот во собранието, активната блокада во собранието, односно спречувањето на оние штетни политики кои што се обидува власта да ги протурка низ собранието. Активната блокада покажа некои резултати, имаше малце гужби не, во Македонското. Малку повеќе. Малку повеќе, имаше малку гужби во Македонското собрание. Тука се пак предничи на оној инцидент од спикерот Талат Џафери, кој што на еден лош начин се обраќаше према вработените во собранието. Не знам, барате ли оставка негова? Вака, тоа што Џафери го направи е недостоинствено и во прашање го доведува сиот углед на државата. Јас не можам да разберам и прашањето не ми е риторички, него буквално го поставувам, еве сакам Ковачевски како премиер на државата да ми одговори како е можно за снимка чие што автентичност ја потврди собранискиот канал на македонската телевизија кога го пренесуваше во живо. Ја потврди Талат Џафери како председател на собранието дека тоа е негови зборови искажани, да тој се прави, да Димитар Ковачевски се прави недоветен и да рече дека не може да каже кого тоа го слушнал. Ја слушнал снимката, ама не може да каже за кого се работи и да бара одговорност. Јас не можам да разберам до кој степен може СДСМ да се стави во подредена улога само и само за да се задржи гола власт, власт колку за власт, не за да се направи нешто. Да се зачува власта и да не се наруши онаа коалиција каде што сите им е јасно дека дуи е во надредена ситуација. Вакво понижување на собранието, вакво понижување на председател, од страна на председател на собрание кон вработени и воопшто вакви зборови се нешто што изискува во најмала рака веднаш повлекување не само од председателското место во собранието, како спикер на собранието од страна на Талат Џафери, туку и од пратеничкото место, бидејќи Талат Џафери е таму седнат како човек врз база на определен број на гласови кои што ги добила неговата партија, односно каде што тој бил дел на листата. Талат Џафери представува дел од граѓаните и не смее да се дозволи едно такво понижување и падење на моралот јавно и создавање на една практика на однесување и практикување на власт.
Талат Џафери мора да биде повлечен самиот. Доколку не сака самиот, и јас лично го кревам веќе неколку дена, барам испитување на деловна способност на Талат Џафери, бидејќи излив од овој степен на нервоза, на недоличност, на простотилук е недозволив за председател на Собранието. Што е тука многу важно? Многу е важно што Талат Џафери со функцијата председател на Собранието е втор човек во државата. Не е законен заменик врховен командант на армијата. Во одсуство на председателот на државата, тој го менува. Неговиот подпис, неговиот збор е прв над премиерското, бидејќи станува збор за председател на држава. Во одсуство или во било каков друг случај, тој е човекот што ги презема сите ингеренции. Човек со кој што е способен ваков излив да на неконтролибил не без контрола, неконтролабилност на својот јазик разработен во собранието со такви цости, со бркања кои што се употреба, не знам, на мрш, на сиктер, на сексуални конотации, цости на луѓе што работат во собранието, е недозволиво. Сметете дека тој човек утре може да биде да го медува Стево Пендаровски, иако тој пак е толка безгласна буква што може било кој да го менува. И на сето тоа, Ковачевски молчи, јас денески ги повикав, ако молчи Ковачевски, мене ме интересира што има за изјавата и за однесувањето на Талат Џафери да каже ставите ли кола. Која што е, нели, министер за добри политики и добро владење во владата, она измислено министерско место, во владата на Димитар Ковачевски, поставена од, нели, ќе кажам, Зоран Заев, тој формираше владата, тој го направи костурот на оваа влада. Ако е, дали ова за неја представува добро владење и практикување на добри политики? Дали ова однос кој што го заслужуваат работените во собранието? Ме интересира незиниот став. Ме интересира ставот на министерот за администрација, на Адмир Балити. Ако е човек од Дуј, ме интересира. Млад човек, образуван во Тетовскиот универзитет. Ме интересира неговиот вака став како млад албанец, како што он вака чувствува кога како министер за администрација. Талат Џафери има ваков однос кон луѓето што се дел од администрацијата. Ме интересира што мисли можеби новиот генерален секретар во владата. Да видиме кој е неговиот став, бидејќи до сега не сме слушнале, а минативе двајца видовме како заврши и кои им беа ставовите. Треба да видиме и што мисли оваа министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска. Внимавајте се. Овој спомнува плати. Талат Џафери. Така? Вие што сте на плата. Буквално така, ако не знам дали ја имате снимката да ја пуштите, го слушнеме уште една што кажува Талат Џафери. Спомнува, вие што сте на плата. Со што се закануваше Јованка Тренчевска кон оние вработените во градинките под труд и социјална политика? Дека нема да им бидат исплатени платите? Тоа е тој модус на однесување? Тоа е тој модус на практикување? Тоа ли е? Затоа ли е овој молк? Така се задушуваат протестите, така се задушува незадоволството на граѓаните и мислат дека се е решено и се блеска затоа што луѓето се заплашувани да не јавно да не изразат револт. Врз се тоа, јас лично имам своји мотиви да побарам и испитување на деловна способност заради извесни можни и абстиненцијални кризи на Талат Џафери. Може би човекот има некакви зависности, може би човекот не може да издржи долго време во собрание, може би човекот не може долго време да издржи под притисокот оној што го прави опозицијата, па доведува до, може би сега,
Еве вака вика, може би, кој знае што може утре да направи? Нели, човек со што сменил две армии и по третата стана, нели, политичар. А ова е недоветно однесување од него, не знам утре на која страна може да го наведе. И четвртата работа која што е мощна симптоматична е како е излезена оваа снимка, односно, дали е ова прв инцидент во собранието од страна на Талат Џафери врз работените? Дали до сега немало ваква практика од негова страна и вакво однесување кон нив? И мајки ги предвид, значи, она што јас го поседувам, како знаење за неговиот однос кон пратениците. Кој што е исто недоличен, но е во поблаги рамки од она што го слушаме на оваа снимка. Дали може би луѓето таму предпоставувале што ќе се случи и не отиде тоа во етер, чисто барајќи еден вид на помош од јавноста од однесувањето на Талат Џафери? Секоја жртва бара некаков излез од состојбата во која што се наоѓа. Талат Џафери ги прекрши сите можни пишани и непишани норми. Талат Џафери ја погази сликата толку пати досега газена за македонското собрание и за македонската политика воопшто. Ја не можам да разберам како таму седат луѓе и од клубот на жени пратенички, седат и правници, како ова што е дел од женската пратеничка група на СДСМ, истакнат правник, како се викаше, што имаше известни договори со разни јавни предпријатија, Калеска Ванчева ли беше? Така, да. Како седат и го дозволуваат се тоа? Не ми е јасно. Вие како партија излеговте со став дека доколку Талат Џафери падне, ќе падне цела влада? Не излеговме ние со таков став. Многу е јасно, Талат Џафери не е најден на улица. Талат Џафери има една многу висока функција во ДУИ. И затоа е молкот на Димитар Ковачевски, затоа е молкот на Славица Грковска, затоа е молкот на, не знам, Јоанка Тренчевска, на Калеска Ванчева, затоа е молкот на сите нив со наведнати глави се кријат сега случајно да не се навредат од ДУИ па да лечат осетени го Талат. Е, да ве прашам вака, дали е некој било кој поминал ни судски процес што е од ДУИ? Дали воопшто за било што би одговорал некој од ДУИ? Дали најави уште на времето Зоран Заев, лидерот на Ковачевски, дека има луѓе од ДУИ, има сознание за двајца министри од ДУИ за кои што е покрената истрагите? Имаме ли нешто од исход од тие најави? Нема никаков исход. Нема никаков исход. Затоа имаме исход, затоа молчат и од полицијата, бидејќи таму били од преговарачи се. Меѓутоа, знаете што? Сета оваа влада, оваа коалиција, крими коалиција на власт, се држи како потпора еден на друг, СДСМ ДУИ, за да може да течат криминалот, корупцијата и она што значи тонење на Македонија од ден во ден во кризи. Нема еден сегмент кој што не е во криза токму заради оваа крими коалиција. Заради ваквата потпора еден на друг да не падне случајно владата. Секој за себе си работи посебно, како две влади да има, нели, таква е и сушност она кој беше потпишан нови закон што беше спречен сега за вице-премиер. Ајте, така, прв вице-премиер што се потпишува за нов некој закон и нова фирма за игри на среќа. Тоа така поминува од околу, секој си го гледа својот ќар. Јас и во слободни па така се осеќам слободен во радио да се смеам како до вчера цутеше бизнисот со марихуана, сега оденеш со соларни панели, они бизнисот што го имаше Димитар Ковачевски, сега тој почнува да цвета. Сите нешто соларни панели почнуваат да работат со и околу таа енергетска сфера. Ај пак да се наврати на најавивте протест на 18 јуни, секако тоа е тесно врзано со оној датум што
според актуелната влада и власт го добивме години и години уназад. Не, ама некако се уште не сме... Не датум. Датум за преговори се уште не сме известени. Вака, оваа власт е толку криминогена, што дури и пред две години во изборен процес при техничка влада беше кажано дека Македонија почнала преговори. Тогаш технички министер беше Оливер Спасовски. Вице-премиер беше Буер Османи, а министер за надворешни беше Никола Димитров. Тие тројца на 24 март имаат пресконференција на владата и тоа стои на сајтот на владата. Стои на сајтот и на Министерството за надворешни работи, стои и на каналот на YouTube. И јас сега, ако ми дозволиш, морам, пошто предпоставував дирики, знаете како сега доаѓа време кога ќе има оној прв состанок на министрите, односно на дел од ресорите за надворешни работи и евроинтеграции на земјите членки на Европската Унија, АФЕД, останатите, па они треба да разгледаат еднаш, па уште еден состанок за да се донесат нели заклучоци за после кој ќе биде оној големиот европски самит, да се види дали ќе има датум или не. Меѓутоа веќе се назираат контурите на исходот од сето тоа. Но и затоа јас се вака има едно многу парче на YouTube каналот, на каналот на владата на Македонија. Вели пресконференција на премиерот Спасовски, вице-премиерот Османи и министерот Никола Димитров. Ке пуштам само еден сегмент од 10 секунди, дали, не знам дали само ќе се слушне. Да го попуштам. Денес од Брисел ни пристигна убава и долго очекувана вест. Република Северна Македонија ги започнува преговорите за членство во Европската Унија. Мислам дека е доволно. Денес ги започнува, значи едно беше фазата датум. Тоа беше фаза 2018 година. Така? На легендарна фотографија селфи од авион. Да, повторно е Бујар тука, нели? Па доаѓа 2020 година. Доаѓа председателски избори 2020 година. Во изборна година техничка влада, технички премиер Оливер Спасовски прави пресконференција со што се прави тешка манипулација и злоупотреба на позиција, се врши тешка лага на јавноста во изборни цели. Друга цел нема. Друга цел нема. И се злоупотребува Брисел, се злоупотребува нели, дека почнува преговори, значи нема тука ке. Нека тука ке не постои. Почнува преговори. Имаше датум, сега почнува преговори. Јас сега не знам што е сега проблемот. Што чекаме сега? Нели е почнато? Ова е изјава. Ова е информација која што да речеме како да отвориш сега, еве. Да, Индонезија. Што се случува во Индонезија? Отварам на страната на Индонезиското министерство за надворешни работи, наоѓам вести, јас треба се потпрем на неза, било кој од надвор што ќе отвори на страницата на Министерството за надворешни работи, ќе најде оваа вести и ќе рече, па Македонија што чека сега, која веќе почнала преговори пред две години. Тоа е, реков, на 24 март. Март. 2 јули. Так, немам интернет во моментов. Иде на страницата на владата уште една информација, 2 јули 2020 година. Внимајте. Оливер Спасовски во своје обраќање вели со преговарачката рамка за преговорите успешно е остварена на. Значи веќе има и преговарачка рамка и почнат се преговори, значи тоа оди континуирана лага, вест во низа. Лага во низа и носење на луѓето во заблуда. Политичка заблуда за воопшто политичко движење и размислување за реалните состојби во државата. И одеднаш доаѓа пандемија
имаме најголема смртност, после 5 години и 5 најави со сите буџети, немаме клинички центар, нов, така? Да, здравството се е повлекува и ние сме црна закона. Дупка на, на мапата на смртност од корона, црна дупка, најцрна дупка е Македонија, со најголема смртност по глава на заболен жител од короната. И имаме образование, хаос, економија, хаос, енергетска криза предизвикана од што? Затоа што молкум е земена струја од слободниот пазар, бидејќи нели енергетските канали се поврзани во, во Европа, влечена е струја, треба да се плати. Зошто? Затоа што година дена претходно предупредувавме на исушени језера, на недоматинско работење на рек Битола, дека немаископ на јаглен, дека водата се испушта, се создава вишок на електрична енергија која што се извезува и то во периоди кога беше ефтина струјата, не се направи систем, исто како што сега, на крајот да завршиме, еве сега, дека ние имаме храна, за на крај да зависиме и да молиме за жито и за зејтин, и еден од министриве таленти, млади таленти, да се слика меѓу шишиња зејтин, за после тоа да се донесе одлука за зејтин да се извезува, иако ти чекаш, имаш криза, имаш тепачки по, по маркети за шише зејтин, ама ти ке извезуваш зејтин, а дома немаш зејтин. И тоа по цена која што е 200 пати по-голема, беше 56 денара, мислам сега веќе отиде многу-многу над стотка. 140-150. Веќе не можам да, да, да ги следам цени на масото за еден. Истата ситуација извинат. Ја имавме и со вакцините. Дали исто чекавме? И бевме ставени, не знам, на тој европски список, дека ќе добиеме, не знам ти од вамо, дека Бугарија ќе ни даде, па се фалеше самиот Филипче од Бугарија, дека ово зможе Бугарија за нас да набави вакцини, и додека он тука го кажува тоа, бугарското министерство вади информација дека може тоа исто да го најдете. Истата информација, ова ја кажува Пола, вели Бугарија ќе ни ово зможе, ова вели откако ќе ги задоволиме нашите потреби. И после тоа, нели го имавме на славно чекање на вакцините на граница. Да видите, оваа власт у 5 години е запаметена по две. Прославата со чочек во тунелот некај Богородица излезот, граничниот премин, и на Табановце чочекот за она куферче, односно фрижидерче за вакцини. Вакцин. Тоа е СДСМ. Во меѓувреме, меѓувреме, Димитар Ковачевски, економскиот експерт, заменик министер за финансии, учествува во изработка на буџет, се носи буџет од 4 милиарди, за по 3 месеци истиот Ковачевски, сега како премиер, да рече ни фали една. Една четврти пас, економист, прави буџет за година. И по 3 месеци, па ова криза не е од сега, 3 години. Ама тие се 900 милиони евра се од ММФ и министер за финансии Фатмир Бесими најави повторно обврзници. Е, та... Они велеа дека тоа се пари за буџетска ликвидност. Околу милиарда и пола. Тоа буџетска... речи се 40% од буџетот. Веќе, а што да зборуваме се? Значи треба човек да е целосно несвесен за она што го следи, за да може да планира, како да ви кажам, вие, тоа е исто кој вие да планирате куќа на 4 ката, а немате ни за, ни за 2. А веќе почнувате да правите. И почнувате од, од кровот, место од темелот. Господин Стилковски, последните години имаше многу цели низи на скандали и афери. Редко која 2 или 3 само од нив имаат судски епилог. Што правиме со другиот случај? Сакате за судството да зборуваме. Генерално, во каква состојба ни е државата? Еве, верувам, Бетмен сте го гледале, Македонија наликува на Готам Сити. Сите ги знаеме кои се криминалците, корумпираните власти, никој ништо не прави. Среќа, они Бетмен го имаат, ние ни Бетмен не го имаме.
Видите, не може да функционира. Правниот систем е еден од трите столба во демократијата. И тој столб треба да е независен. Но за каква независност станува збор, кога јавниот обвинител, републичкиот јавен обвинител, уста не отвори. Значи, уста не отвори. Беше одприслушкуван до што се не се наоѓаше во тоа јавно обвинителство. Уста не отвори, сега треба да е награден да биде уставен судија. За какво обвинителство станува збор? Требаше да се случи огромен притисок за да се расчисти. Не се расчисти докле, за да се отвори случајот рекет. Не се расчисти докле. Воопшто не се расчисти, бар ако излегува еден од столбовите по име за целиот случај, за целиот пакет рекет, Бојан Јовановски, и јавно во судница кажува: парите рекетирани, цитирам, парите рекетирани во оваа Македонија, барајте ги кај Зоран Ивица Заеви. При тоа вели: дајте го телефонот на вештачење, јас ке ви го отворам, ке ви кажам што има во него. И никој за тоа не отвара и не вели дека не е индиција. Тоа не е ништо поразлично од она што го вели Димитар Ковачевски. Ја е слушна снимката од собранија, ама не сум баш убеден дека кој збори. А имаш потврдена автентичност од другата страна. Телефонот на Бојан Јовановски, негова собственост, он комуницирал, вели дајте да го отвориме, не се отвара. За каков правен систем тука станува збор? Не може, ако сите столбови во државата да се разнишани, не може да очекувате вие правниот систем да функционира. Ниту е рекет расчистен, ниту е расчистен на случајот со кажете го, шоферот на ТЗ, кој што при тоа е случајно живее и работи во Дубај, ниту полицискиот инспектор од Прилеп, кој што исто беше уапсен во меѓународна акција на американската ДЕА, нели, борба со трговија со вакво, па го оставија да биде, не може ни да го сменат од началник на Прилепската полиција, не го даваа. Никој не одговара за енергетската криза, никој не одговара за барањето маржа за набавка на вакцини, фатена со документи. Никој не одговара за... Нема еден сегмент, кажете ми, кај што нема криминал. Никој не одговара. Еве, кажете ми, за каков правен систем станува збор? Ако некаде кон средината на јануари стигнува извештајо од Германија за модуларната болница во Тетово, каде што изгореа, внимавајте, 15 или 16 пациенти и нивни роднини, внимавајте, и нивни роднини во ковид центар, што исто така еден недозволен момент, 7 страници извештај се пристигнати кон средината на јануари. Се уште не се преведени. Се уште не се преведени. Луѓето чекаат одговорност. Дали имаше одговорност? Не. Имаше залажување од најдобриот другар на Зоран Заев, Венко Филипча, дека ќе си поднесе оставка, неговиот заменик, за кој што имаше 100 милиони афери, дека имаат конфликт на интереси кога подпишуваат тендери на човек со кого сите тројца заедно градат, се во градежниот бизнис, и никој не одговараше за тоа. Зашто, за каков правен систем може да зборуваме, ако се обвинети 45 патници што се возеле во автобус, меѓународен транспорт, дека не провериле дали автобусот имал лиценца. И тоа го кажува официјално лице. Владин функционер. Така, државен службеник.
излегува и вели, пивоваров, така беше. Да, да. Вели, ама виновни се патниците, они не побарале лиценца, дали поседува лиценца автобусот, за да може да патува меѓународно. Не тоа, што го нема автобусот, дека поминал границата, туку како пешки да отишле. Никој не одговара. Дека инспекторатот не влезе во Бесатранс беше или Бесатурс? Бесатранс. Бесатранс. А истата фирма, со истото лого, се уште врши транспорт, овој пат со адреса во Косово. И се уште го истите тури ги тера низ Македонија. Никој не одговараше. 60 луѓе во 3 месеци изгореа во Македонија. Никој не одговара. Не чиши. Внимавайте, ова е многу страшно. 60 луѓе живи гореле. За тоа горење има индиции за корупција и криминал. И нема истрага. Нема истрага. Талат Џафери, они што урла врз вработените, што им спомнува мајки во сексуална конотација на вработените во собранието, и за тоа цела јавност го слушна, одбива да стави закон на дневен ред затоа што не бил преведен ваму таму, а кога му треба брзо ги преведува во службите, збор нема кажано, уста нема отворен. Тоа е истиот што се дере. Да праша, каде е извештајот од Германија што требаше да се преведе? 7 странички се упрашање, Word, 7 страници од германски да се преведат на македонски. Па 20 технички збора нека имало, нека барале до објаснување до сега. Требаше после недела дена да биде излезено. Другото се, нели, сврзници и обшти зборови. Не може да не бидат 7 страници преведени. Од јануари до сега. Луѓе, мај средина. За каков правен систем тука може да разговараме? Правниот систем е алатка во рацете на власта, за да може режимот да си тера и да си гази понатаму. Еве ви уште едно. Се уште стои, не знам дали е повлечен, меѓутоа беше ставен во онаа процедура. Кажете го Законот за граѓанска одговорност. Каде што ќе се тужи за мисла? Замислај. Мисла. Мислата ќе ти ја тужат. Каде што има очигледен идентитет. Ако јас кажам нешто, еден дечко во карирана кошула, и ти се препознаеш, ти можеш да ме тужиш. Значи, само што ќе се препознаеш, можеш да ме тужиш. И тоа се остава на волја на судијата да определи дали си или не си, дали може да се однесу или не може да се. Значи, отворено поле за злоупотреби и тужења и казнување на луѓе за мислење колку сакате. Не може да очекувате вие било каков правен систем во недемократска, демократски правен систем, нешто што ќе биде во насока на заштита на човекот, човечкото, на достоинството, на правото на живот во недемократски систем. А се ова што го зборам е недемократски систем. Имаме жртви од корона, имаме жртви од пожари, имаме жртви од корупција во транспорт, имаме жртви од што се не. И, значи, човечки животи се во прашање. Дали имаме странски инвестиции? Дали имаме отворени нови фабрики? Дали имаме здрава економија? Дали имаме поскапување? Дали се загрозува човечкиот живот со тоа? Апсолутно да. Дали имаме поскапи енергенци? Да. Дали ги доведува во опасност и домаќинствата и стопанството со тоа што во стопанството дури 4-5 пати е поскапа струјата сега? Не можат луѓето да функционираат. Дали со тоа го загрозува човековото право на обстојување и на достоинствен живот? Да. Не е ова демократски систем за да вие барате правен систем кој што ќе биде релевантен. Не може. Невозможно е. Како успеавме да стигнеме до таа? Еве, конкретно, говориме еве и за поскапување и за цени, енергенци и храна, најосновната, најелементарната работа. Пред месец дената, топ тема во држава, на
тајма као отварате, прва вест две гора, дека Србија не дава 48.000 шишиња зиди. Како успеавме да стигнеме до тоа? Не можам сега да го барам да отварам, имаше едно и веде многу прекрасен човек кој што трпи за тоа што е прекрасен, Цветан Трипуновски, кој што беше нели министер за земјоделство, технички министер за земјоделство, кој што редовно прави споредби за тоа колкаво е производството на храна, состојбите храната сега и пред известно време, каде што да речеме огромен процент на оние парцели кои што биле употребувани за производство на храна се намалени. Од жито до се друго. Огромен процент е намалено производството на месо, на живина, на кажи го стока за млеко и млечни производи. Воопшто не се посветува внимание таму. Еве ќе направаме на ги напоменав бизнисите со соларните панели, нели она што е сега хит во Македонија, инвестиции како што зарадуваат да кажа Димитар Ковачевски компанија од само двајца и тоа за да се менуваат на смена чуварите, бидејќи нели сонце грее, панели стојат, кога ќе им помине рокот за 15 години ќе се чудиме што ќе правиме со тој отпад, бидејќи тука некаде мислам дека толку сум слушнал дека траат. Не може да се на прва класа земјоделско земјиште не може да се ставаат соларни панели. Соларни панели нека има во планина на некој карпест рид, некаде на институциите од озгора, на крововите, не може да има на прва класа земјиште соларни панели. А тоа се прави. Семенуваат и се става. Се прават документи, се издаваат лиценци за земјиште кое што од прва класа. Земјоделско земјиште кое што може да раѓа храна. Најлесно е, стави ги соларните панели и тере, може ќе продадеш струја сега во криза. Тоа што ќе се нема заедење, тоа е друга работа. Не се води сметка ниту за државни резерви, не се води... како, вие ме прашувате за храната, јас ќе ве прашам. Како при намален стопански економски развој, вие наложувате на приватниците да качат минималната плата? При поскапена струја за 4 пати до 5 пати. Кога импутот им е поскапен, вие им викате и платата да ја качат, ама кога ќе ти речат, ајде сега и ти дај повисоки плати, бидејќи државата е најголем работодавач во Македонија, ќе со тоа што нема да им исплатите плата. Ти, за тој период ти викате, ако испушиш на трештрајка, нема ти дам плата. Има ли економска логика во сето тоа? Или да крираш буџет како заменик министер да стоиш за тој буџет и по 3 месеца да сватиш дека ти нема една четвртина најмалце. Нема економска, нема логика. Единствената логика е крими коалиција, криминал, корупција, под секоја површина каде и да загребеш за лично богатење. Нема друго. Од каде инаку за кратко време во Дубај ќе излезат колку ми да беа што има огромен имот. Има околу 40 на бизнисмени. 40 на бизнисмени одеднаш имаат огромен капитал и имаат имот, значи нешто што онака зборуваме сериозен имот во Дубај. Само во Дубај. Само во Дубај. И случајно еден од имињата за кои што слушнавме дека иди ми дојди ми правеше па нешто повеќе иди ми него дојди ми е роднина на едно познато семејство на З. Господине Стилковска, еве да сумираме на крај. Кога очекувате да се одржат избори? Ке успеете ли да издействувате предвремени избори? Ситуацијата е одамна алармантна. Да, тоа го осеќаат граѓаните, тоа се рефлектира и на анкетите каде што вие имате водство од 10% поени. Имате 22%, со само има 12,9%. Тоа е она ако се гледа само линијата за за ако се земат и оние проценти кои што да, ако се случат проценти, да, оние што нема да гласаат, не одговара, не сакам да кажам, ако се земе и тој процент и од таму доаѓаат речиси
на пола се делата, речи си тие, значи да, предноста е многу поголема. Предноста е многу поголема. Разликата ја гледаат веднаш по локалните избори, иако притисоците од централната власт врз градоначалниците е огромна. Значи, огромна. Се она што значеше, ако ви текно има неколку проекти како да им помогнат на граѓаните, на градоначалниците, па не знам, отпишуваат долгови, па не знам, правеа разни дисциплини на кишма за да можат да им помогнат на финансиски на градоначалниците од сада сама, кога беа доминантни, сега одеднаш се стопира тоа, се намалува дури и вредноста на оние дотации кои што ги дава за градинките, за училиштата, за грејење, за се она што значи функционирање на една општина, само со една работа, да се покаже дека не може да работат, да се казнат граѓаните што воопшто гласале за ВМРО ДПМН и што не е избран кандидат од СДСМ. Покрај Суво и Сурово гори и нивните кетарпат, ама воопшто да се казнат сите во Македонија затоа што СДСМ ги изгубила локалните избори. Се прават невидени притисоци, не се даваат, да речеме, решенија за градинки, не се издаваат одобренија за вработување на луѓе во градинки, не се издаваат лиценци на оние што им се потребни лиценци, да речеме, за директори по училишта. Се прави една низа на малверзации и злоупотреби за да се прикаже лошо работење на градоначалниците избрани од ВМРО ДПМН. Напротив, уште повеќе тоа мотивира. И тоа народот го гледа. Народот го гледа. Огромен е бројот на градоначалници од ВМРО ДПМН, чии што рейтинг и поддршка од граѓаните е дуплиран, внимавайте, дуплиран од она што беше во првиот изборен круг. Пред се, да речеме, Аеродром, Гази Баба, Кисела вода, да не ги редам, тоа се луѓе кои што работат, секој ден се натера. И работат, бре, има проекти, го гледаат тоа, камен на камен не беше стајано 4 години. Гледајќи ја таа разлика од локалните избори, ефектот од локалните избори, гледајќи го ефектот од, да го пуштам уште еднаш, почетокот на преговорите, што го напоменуваат 2 години, 4 години имаме датум, а сега одеднаш немаме ништо, гледајќи го ефектот од недомакинското работење пред се во енергетиката, економијата и земјоделството, значи ниту имаме храна, ниту имаме пари, ниту имаме енергија. Што може да имаме? Ништо, криза. На крајот е притисокот толку голем, што до денот на изборите ја очекувам многу повеќе од ова што е, да се дуплира разликата од она што е сега мерено. Бидејќи очекувам уште многу повеќе скандали да излезат за крими коалицијата до ИСДСМ. Многу повеќе скандали. Да не збориме каде е тука лагата кон нивните помали коалицијски партнери. Внимавајте, еден Милевски кој што не успеа да влезе ниту во втор круг во Битола е министер за локална самоуправа. Направил ништо, ќе направи уште толку ништо, ама кога па Милевски би бил министер со тоа што не може да влезе ни во втор круг на локални избори во родна Битола? Зошто? Затоа што ветуваше автопат, ветуваше чуда, ветуваше топлификации, гасификации на Битола, всушност нема камен на камен ставено таму. Притисокот од јавност е толку голем, што нема да може да го сопре ништо. Нема да може да го сопре ништо. Прво, еве го, 18-ти, не е толку далеко колку што изгледа далеку, ќе се излее. Притисокот, што го прават пратениците во собранието, народот го гледа ефектот, затоа што на виделине ги вадиме сите до еден штетни моменти кои што постојат од оваа власт. Ке дојде денот
кога Ковачевски ќе престане да бега, како што бега сега, од средба, и ќе мора да седне на маса, и ќе мора да прифати неизбежното. Прво избори, пораз, а потоа и одговорност за се што е направено во овие 5 години. Ај сосем за крај... Уваш, тубаво си се заваш. Притисокот од јавност, да, е огромен, да, имаме низа скандали, афери и гледаме што се случува секој ден, но меѓутоа сега некако притисокот се прифрла и врз вас за тоа што вие како најголем политички субјект во државава, вие треба да се изборите за избори. И па, тоа и го правиме. Тоа и го правиме. Притисокот, како мислите притисокот е? Притисокот кој што треба да го издействувате во Македонското собрание, затоа што треба да обезбедите уште два тројца пратеници, за да се распишат... Не мора да се обезбедат два тројца пратеници, за да може да се распишат избори. Може и самата влада да рече. Јас се сеќавам на времења во собранието, кога имало и над 60 пратеници една политичка опција, па распишувала избори сама. Така, да, но оваа политичка опција знае дека ќе ги загуби наредните избори. Оваа политичка опција си оди многу, многу скоро, сакала или не. Ке видите прво, до 18-ти, евеа, нефункционално собрание, како што имаат, како што треба да го тераат, не знам, господинот Али Ахмети секој ден да седи на седница за да имаат мнозинство, бидејќи го немаат, за да имаат кворум, да дојде конечно се заработи платата после 20 години во Македонското собрание, ќе видите колку брзо ќе резултира со пад на оваа влада. Тоа е единствениот успех на оваа влада. Која? Така, натираат господинот Ахмети да оди на работа си. Да видиме. Па после затоа талат вака фино се изразува културно на ниво, достоинствено, вака за еден офицер на ЈНА или офицер на Арама, па после офицер во планина или кај да бил. Нели? Да. Вака, фино приличи на еден двоен дезертер. Невидено, звучно. Пау! Ви благодарам, господин Стоилковски, за одвоеното време. Почитувани слушатели, вие го слушавте најновото издание на емисијата Филибастер, тонската реализација... Не да ќе ми дозволиш уште еднаш. Многу ми се допаѓа ова тонско парче, би сакал уште еднаш да го пуштам. Ајде да ја завршиме така емисијата. Ајде да ја завршиме така емисијата, да честитаме ова што имаше Оливер Спасовски, како што го пушти, да го исчеститаме уште еднаш. Денес од Брисел ни пристигна убава и долго очекувана вест. Република Северна Македонија ги започнува преговорите за членство во Европската Унија. На 24 март 2020 година, технички премиер Оливер Спасовски, се уште министер од 2016 година, 6 години министер Оливер Спасовски, 6 години тонеме во криминал и корупција. За тоа одговорност мора да има. Ви благодарам, господин Стоилковски. Тонската реализација на Горан Лазаровски, техничката на Димитар Митровски. Главен и одговорен уредник на Радио Лидер Љупчо Златев. Имајте убав ден.